И еден текст за вечерва да не заборавиме. Овај текст земен од Евангелието според Јован, 11 глава, ние го споменавме пред некој вечер Лазар, тој е починат и Христос си вели на неговата сестра: Јас сум воскресението и живот. Кој верува во мене и да умре, еден ден ќе оживее. И секој кој живее и верува во мене, нема да умре довека. Веруваш ли во ова? И жената вели: верувам дека мојот брат ќе стане во последниот ден. А Исус си вели: не мора да чекаме до последниот ден. Исус го воскреснува после неколку минути. Меѓутоа, за Христа е битно да разбереме дека е воскресение и живот. Христијанството не е вера на смрт. За жал, во нашиот менталитет постои нешто што се нарекува култ на мртви. Кога ќе умре човек, според детите на културата во која живееме, не можеме да се откачиме од умрениот. Не зборувам за спиритизам, зборувам за адети. Ќе умре денес, утре ќе го погребаме, па после му идеме на роб, па после 7 или 9 дена па одиме таму, па после 40 дена па одиме таму, па после 6 месеци па одиме таму, па после година дена па одиме таму, па после 3 години па одиме таму, па им градиме споменици кои личат на маузолеи и не знам што и не може се откачиме. Затоа што гаиме култ на мртви. Јас кога бев дете одамна, тоа беше време на комунистичка идеологија и христијанството не беше многу присутно во секојдневниот живот на луѓето. И најчесто беше присутно барем во моето семејство, животот на некои постари жени. Тоа беа сестрите на дедом и двете беа вдовици и постојано беа во црно. И пред некој месец на керка ми ги покажував роднините мои и кога ги виде жени во црно се исплачи, вика: "Зошто се во црно? Гледај како изгледаат." Ја викам: "Тоа беа многу добри жени. Прекрасни беа. Многу не сакаа. Еден убав живот имавме со нив. Ама беа вдовици. И таков е адетот. Дури не умрат, носеат црно. И тебе ти изгледаат страшни, затоа што ти не си научена на таа култура." И тие луѓе, тие жени на мене највеќе ми зборуваат за Бога и за христијанството. Меѓутоа, мојата асоциација беше слична како асоциацијата на мојата керка. Тие се во црно, нешто страшно, идеме на гробишта, носат јадење, палат свеќи, само зборуваат за мртвите, само зборуваат на таа тема. И христијанството некако станува христијанство на возрастни жени или мажи, облечени во црно, кои само зборуваат за умирачка. И добивате импресија дека христијанството е христијанство на мртви луѓе, христијанство на смрт. А овде Христос вели: не. Јас сум воскресение и живот. Сосема спротивно. Христијанството е религија на живот, религија на воскресение, религија која смртта ја смета за победен непријател. Не знам за вас, но кога и да се соочам со смртта и мојата собствена смртност, не се плашам, оти знам кој е воскресение и живот. Еве како. Верата е нешто со кое ние се раѓаме. Јас ќе зборам повторно за тоа, меѓутоа морам вечерва да го споменам тоа. Ние се раѓаме со способност да веруваме. Секој од нас. Некој помалку, некој повеќе. Сега, како растеме, таа вера во одредени луѓе посебно се развива или ја снемува. Како верата се развива? Како градиме пријателства? Како им веруваме на родителите? Па им веруваме затоа што тие секојдневно со своите дела докажуваат дека може да им се верува. Прават добрини и тие се предвидливи. Значи, кога имате добар пријател, вие точно знаете кога сте во одредена ситуација како ќе одреагира. Нели така? И добри другари се бројат на една рака, максимум на две. Имате многу познаници. Познавате дузина луѓе. Но добри пријатели не се многу. Зошто? И тие се предвидливи. И тие во вашиот живот се докажувале
одново и одново. И вие како нивни пријател сте се докажувале одново и одново. И кога ќе се случи некоја непријатна работа, тие ваши пријатели знаат како вие ќе одреагирате, нели? Зато сте им пријатели. Исто и со Бога. Бог постојано ни прави добро во нашиот живот, постојано се грижи за нас, постојано ни прави добрини и со секоја нова добрина ние му веруваме се повеќе и повеќе. Еврејските рабини велат дека човекот се движел во животот наназад, со грбот свртен наназад. Вака одел. Затоа што тие велат, единствено што ние можеме да видиме е нашето минато. А иднината можеме само малку да ја видиме затоа што Бог ни дал откривение во пророштвата. И свртени кон минатото, ние помниме што Бог сторил за нас. И врз основа на тоа што Бог се докажувал во минатото, ние му веруваме денес кога се соочуваме со одредени предизвици и ние му веруваме за утре. Тој Христос кој не благословува денес, кој е жив, кој воскреснал, е победник на смртта. Тој е нашата надеж. Надежта не е идеја само, не е концепт како љубовта, надежта е личност која живеела, умрела, воскреснала, токму онака како што и предвидела. Тоа е Христос.